Представници од медиуми на турски јазик, раководители на образовни институции и невладени организации што работат во земјава се на листата осомничени за тероризам за кој Турција бара екстрадиција. Вкупно 15 лица, но ниту една институција не ги соопштува имињата на лицата кои се бараат. Две од нив веќе не се наоѓаат во земјава, соопшти министерот за внатрешни работи пред една недела. И од тогаш го повторува ставот дека одговори треба да бараме во Министерството за правда. Од таму исто така не соопштуваат имиња и детали и вела дека постапката е во тек, а дека барањата не се однесуваат на македонски државјани. Сепак, во јавноста постојат лиферувања дека дел од осомничените имаат двојни државјанства. Сите се бараат за поврзаност со организацијата Фето на Фетулах Гюлен, кој беше обвинет за неуспешниот пуч против актуелниот турски председател Реджеп Тајип Ердоган. Посетата на турскиот министер на Македонија беше протолкувана како предупредување дека Турција би можела да не го ратификува протоколот за членство во НАТО. Експертите од безбедноста сметаат дека земјава би можела да се најде помеѓу чекани на ковална. Притисок врз Турција веќе има, има и ќе има, тоа е неспорно. Но се поставува друго прашање, колку тој притисок ќе вроди со плод? Затоа што она позиција, оние позиции кои што сега на безбедносен план ги застапуваат председателот на Република Турција, господинот Ердоган, мислам дека во многу нешто не подударат со политиките кои што ги спроведуваат овие големи сили, барем овде на Балкан. Зборувам само за ова подрачје кое што на вистина за тие големи сили во моментов е едно од најинтересните подрачја. За тоа какви се законските околности деновиве беше прашана и министерката за одбрана Радмила Шекеринска. Таа рече дека овие случаи сите ги разгледуваат и дополни дека се води сметки за нашите закони, како и за нашите односи со сојузниците.